Македонскиот и линденски револуционер Борис Сарафов е роден во 1872 година во селото Либјахово, Неврокопско. Потекнува од интелектуално семејство. Татко му Петар бил учител и инспектор на училиштата, а подоцна и директор на бугарското училиште во Серес. Дедо му по мајка Харитон Карпузов бил архимандрит, еден од унијатските дејци и председател на општината во Серес. И двајцата предци биле активни борци против грчката духовна власт. Така што во 1885 година, наклеветени од грчка страна како противници на империјата, поврзани со Московецот, било осудени на 16 години затвор и затворени во Караман во областа Конја. Младиот син и внук Борис, по завршувањето на основното училиште во Солун, го завршил 6-тиот клас на Солунската екзархиска гимназија. Во учебните 1885-87 година, еден од учителите му бил рускиот славист и македонолог Петар Драганов, па Сарафов му запишувал македонски народни песни, што потоа станале дел од македонскиот зборник на Драганов. Во тоа време негов учител бил и охридскиот славен поет Григор Прличев. Во 1888 година, по 3 години од заточението, татко му Петар Сарафов и дедо му Харитон Карпузов успеале да избегаат од затворот во Караман и се префрлиле во Бугарија. Во 1890 година Борис се запишал во војното училиште во Софија. 18-годишниот јункер Борис Сарафов почнал да стекнува војно знаење во војното училиште заедно и со Гоце Делчев, со кого што се познавал уште од Солун, а се запознал и со други македонци, ученици и студенти, што тогаш по бегството од Солунската гимназија се префрлија во Белград, а оттаму колективно пребегаа во Софија. Меѓу тие бегалци беа тогашните студенти Даме Груев, Петар Попарсов, Димитар Мирчев и други, што токму тогаш ја формираа младата македонска книжовна дружина. И од следната година почнаа да го издаваат списанието Лоза на бугарско-македонски јазик и со посебен македонски фонетски правопис. Во 1893 година Борис Сарафов станал офицер и како подпоручник бил распореден во полкот во Лом. Како личност со буен темперамент, амбициозен и славолюбив, на секој начин настојувал да се врати во Софија, во центарот на настаните, во кој особено се издвојувале две теми и две струи – социјалистичкото движење и македонското дело. Во врска со првото, Борис Сарафов, како и многу други млади луѓе тогаш, уште од гимназиски денови се дружил во кружокот во кој се читала забранета литература од руски социјалисти и анархисти, па бил симпатизер на бугарските социјалистички кругови. Во македонското движење, Сарафов се вклучил со сета своја енергија од самите почетоци на неговата организирана појава во Бугарија, замислувајќи го македонското дело како поле за слава и чест, својствена за секој поамбициозен млад офицер. Одушевен од фактот на формирањето на Врховниот македонски комитет, начело со угледниот и бивш солунски учител Трајко Китанчев, Борис Сарафов се вклучува во пропагандата за омасовување на комитското движење со млади офицери и за брзо вклучување со акција во Македонија. Уште во 1894 година, во првата година од формирањето на Македонскиот комитет, Сарафов му е внушил мислата на Китанчев за навлегување со чети во Македонија, за да дадат знак дека постојат. Самиот тој веќе размислувал да формира чета и почнал да привлекува и да обучува млади македонци за четничка дејност. Започнал да мотивира и стари, арамиски војводи, што одлично ја познавале пограничната област, преку која неретко навлегувале на турска територија, ограбувајќи ги побогатите турци и гркомани. Наскоро за тие активности на комитетот дознала и бугарската влада, која по доаѓањето на нејзино чело на доктор Константин Стојлов видела и свој интерес и одобрила да влезат чети на Врховниот комитет во Македонија, па ја помогнала акцијата и со средства. Борис Сарафов како генератор на акцијата привлекол поголем број млади офицери, како Тома Давидов, Димитар Атанасов, Јордан Венедиков, Димитар Жостов, Славчо Ковачев, Стефан Органџиев и други, некогашни доброволци од руско-турската војна, родом од Македонија, како и стари војводи арамии, како Кочо Љутата, Кочо Муструкот, Никола Геројот, Дончо Златков, Дедо Кацаров,
Манол Караманов, Колјо Ризов, Анго Костадинов и други. Со таа хетерогена формација на чети, Сарафов ја минал границата со Турција и на 12 јули 1895 година успеал да изврши 3-4 акции во Мелник. Ја зазел околиската управа и телеграфот, ги ослободиле затворениците од затворот и предизвикала експлозија на складот со оружје и муниција. По тие диверзии, четите предводени од Сарафов на 2 пати се судриле со турските одреди и потери и се вратиле во Бугарија. Борис Сарафов е веројатно една од најконтроверзните личности во револуционерната организација и во македонското ослободително движење. И секако дека има маса аргументи и за неговата позитивна многу значајна улога во револуционерното дело и во револуционерната организација, но има и доста аргументи за големи прегрешенија. Се разбира, сето тоа е последица на самото однесување на Борис Сарафов, на неговиот карактер, бидејќи станува збор за една личност која што навистина има огромни организаторски способности, личност која што многу брзо влегува во акција, личност во чија што глава се ројат мноштво од идеи кои што се понекогаш на ниво дори на научна фантастика, но токму тоа повлекува и избрзаност во неговото делување понекогаш. Кога говориме за некоја личност, како за Борис Сарафов, секогаш треба да го имаме предвид времето во кое делувал, околностите кои што влијаеле на неговото делување или на тоа како нештата биле гледани од страна на другите. Бидејќи тоа беше времето на лозарството, времето кога се појави исписанието Лоза, кога македонскиот национален сепаратизам беше напаѓан во бугарската престолнина, кога македонските млади интелектуалци разбегани по балканските престолнини се собраа да организираат една млада македонска книжевна дружина и го изразија својот став спрема македонскиот идентитет. Од она првичното бунтарство ја промени своите погледи околу решавањето на македонското прашање, под влијанието на се она што случуваше во Бугарија, особено по формирањето на таа легална организација на македонските емигрантски друштва во Бугарија, го избра свој врховен комитет. Тој веднаш се вклопи во таа средина, ја прифати таа идеологија и сметаше дека македонското прашањето на Македонија може да се решава само со действување со оружјена сила. И не случајно во летото 1895 година, како подпоручник во бугарската војска, учествува во една провокативна вооружена акција во Македонија, во источниот дел на Македонија. Сарафов живееше со сета таа проблематика. И неслучајно младиот офицер, подпоручник, почна заедно со Китанчев да влегува во револуционерното движење. И ништо не е случајно што Сарафов стана и еден од актерите на така нареченото Мелничко востание 95-та година, кога единствено тој со мала битка го зазеде градот и се разбира потоа се врати назад. Неговиот краткотраен успех и престој во Мелник послужи за првен да се покрие сивот срам и сивот распад на другите четири од територијата на Бугарија во Македонија, но од друга страна му донесе еден бенефит на Сарафов како на човек кој што е способен да контролира и да организира една акција. Оваа војно-терористичка акција, инструментализирана од бугарската влада, ги скомплицирала односите помеѓу Врховниот македонски комитет и Македонската револуционерна организација. Организацијата протестирала за сторената провокација, извршена со цели наполно спротивни на македонското население и на револуционерното дело. Од страна на Врховниот комитет, одговорноста е почувствувал само незиниот председател, Трајко Китанчев, кој што искрено сметал дека таа акција
ќе биде со цел да се потикне и да се организира населението за бунт или за востание, надевајќи се дека борбените дејствија ќе потраат подолго време и ќе покажат оти македонците се кренале со крајни жртви да бараат од турските власти да го спроведат членот 23 од Берлинскиот договор, според кој Македонија требало да добие автономија во рамките на империјата. Наместо тоа и наместо сочувствување од европското јавно мислење и вмешување на европските сили, акцијата на Врховниот македонски комитет била доживеана како недозволива провокација. Поради тоа, изиграниот Китанчев добил инфаркт и починал. Сарафов сметал дека била сторена добра работа. За да не се повтори слична провокација и за да не добие легитимитет таквото разбирање на работите, задграничните представници на Македонската револуционерна организација, Ѓорче Петров и Гоце Делчев, пристапиле кон договарање и уредување на односите со Врховниот комитет и посебно за усогласување на ставовите и разбирањата со Борис Сарафов, кого што го сметале за мотивиран, енергичен и амбициозен млад офицер, што од ден на ден стекнувал се поголем број приврзаници сред офицерството, како средина од која произлегувал и врз која се потпирал Врховниот комитет. Представниците на ТМОРО, Гоце Делчев и Ѓорче Петров, по неуспехот да се разберат и да ги уредат односите со председателот на Врховниот македонски комитет, бугарскиот генерал Николаев, се решиле да го поддржат Бориса Сарафов да го преземе раководењето на комитетот. Тоа и се случило на 6-тиот конгрес на Врховниот македонски комитет во 1899 година. Борис Сарафов бил близок со повеќе раководни лица на ТМОРО, покажувал разбирање за македонското дело, им помагал, особено од 1896 година, на Централниот комитет и на задграничното представништво во собирањето материјални и финансиски средства и во печатењето нивни акти и документи. Како таков, и Ѓорче и Гоце сметале дека со Сарафов ќе биде надминат јазот помеѓу Врховниот комитет и ТМОРО, што се заканувал да го компрометира македонското дело и да нанесе тешки последици врз македонското население. Борис Сарафов ја прифатил аргументацијата на Гоце Делчев и на Ѓорче Петров за првенство на принципот на револуционерноста, врз таа основа и за првенство на постапната револуционерна работа сред македонските маси, за нивно издигнување до степен на свесни борци за слобода и автономија на македонското население и на Македонија. Во согласност со тие принципи, нужно требало да се прифати и принципот на сувереноста на внатрешната македонска револуционерна организација и на незиниот централен комитет, во однос на која и да е друга организација и со кој да е друг комитет поврзани со македонското дело, какви што биле Македонската емигрантска организација во Бугарија и Врховниот македонско-одрински комитет. Во тие рамки на Врховниот комитет му следувала улогата на помагач на револуционерното дело во Македонија, на прво место со средства и оружје, но и со обука на кадрите на организацијата во совладувањето на борбените вештини, како и со кадри што ќе го помогнат формирањето на четничкиот институт на организацијата. Секако било прифатливо и вклучувањето на кадри на комитетот во четите на организацијата, тогаш кога ќе биде прогласено востанието во Македонија. Меѓутоа, сите тие можности за соработка и заемност за Македонската револуционерна организација биле прифатливи во рамките на самостојната и суверена раководна улога на незините тела и органи и во рамките на незините акти и политики. На Сарафов му било дадено на знаење дека не бил прифатлив ниту моделот на споделен суверенитет, ниту моделот на паралелни формации, тела и органи, ниту пак паралелни политики во македонското ослободително движење на почвата на Македонија, што се сметала како територија на внатрешната револуционерна организација. Следствено, не биле прифатливи ни обидите за проникнување на револуционерната организација и на незините тела и органи со кадри на Врховниот комитет и на неговите офицерски братства и друштва. Сето тоа доста прецизно му било познато и соопштувано на Сарафов како услов за соработка. И Сарафов се држал коректно во таа смисла и прилично помогнал во закрепнувањето на револуционерната организација. Со тек на време, во Македонската револуционерна организација, особено во главата на Ѓорче Петров, ќе се зароди идејата да се искористи потенцијалот и структурата на Врховниот македонски комитет и наместо Врховниот комитет да претендира да се наметне како единствена организација во македонското движење воопшто во Македонија, внатрешната организација преку своите задгранични представништва ќе го подготви план
како таа да се наметне над Врховниот македонски комитет. Во таа смисла Ѓорче Петров преземе една широка кампања во Бугарија со намера да најде најсоодветна личност кој што ќе биде поставен на чело на Врховниот комитет, за да се разбира потоа биде искористен неговиот потенцијал и особено неговата материјална подршка за македонската борба. Ете во една таква кампања из Бугарија, Ѓорче Петров, обиколувајќи ги сите авторитетни личности пред се со македонско потекло, констатирал дека поголемиот дел од оние што имале некаков јавен авторитет, всушност се држале настрана или се плашале да застанат на чело на една таква организација. Во обидите да најде соодветна личност, на крајот морал да се задржи на Борис Сарафов, кој што, иако е бил релативно помлад и со не толку признат јавен авторитет, меѓутоа, заради неговото учество во претходната акција, во Мелничката акција и храброста што ја покажал таму, на крајот се задржал на него и со поддршка на Ѓорче Петров, потоа и на Гоце Делчев и останатите македонски дејци во Бугарија е развиена една кампања широка, при што на престојниот конгрес Борис Сарафов практично бил избран за председател на Врховниот македонски комитет. Обично мнозина пишуваат дека е тој врховист. Всушност, тоа беше идеја на Делчев и на Петров, Ѓорче Петров. Идеја да се преземе Врховниот комитет и да оди како помош на револуционерната организација со седиште во Солун. Еден од главните проблеми на револуционерната организација беа финансиските средства или празните раце на револуционерите, што значи прашањето на вооружувањето. Борис Сарафов успеа да ги мотивира во Бугарија сите средини, и македонски, што значи на македонската емиграција која што е бројна, и на бугарското општество, и исто така да ги мотивира и воените структури во Бугарија и цивилните структури да почнат да дават прилози, да се собират средства за вооружување и функционирање на македонската револуционерна организација. Македонската револуционерна организација, заради подготовките на вооружената борба и заради подготовките на Илинденското востание, имала потреба од собирање на финансиски средства, но и од купување на оружје. Една од државите од каде што Македонската револуционерна организација се снабдувала со оружје била и Грција. Иако тоа денес кога би го кажале делува невозможно или дури и смешно, сепак грчката војска по поразот во војната со Османлиската империја во 1897 година направила воена реформа и сакала да се ослободи од дел од своето вооружување, особено од пушките кои што се сметале дека не соодветствувале на тогашните потреби. Одредени македонски револуционери заминале во Грција и нормално по тајни канали сакале да набават оружје за потребите на Македонската револуционерна организација. Борис Сарафов успева да го набави првото најмасовно оружје за револуционерната организација. И оружје набавува и ги покажа своите способности од многу земји во странство, например од Маđарска, од Италија, од Австрија, од Англија, од Романија, па дури има податоци дека од Соединетите Американски држави успева да носи оружје во Бугарија и оттаму преку каналите кои што за таа цел ги формира Гоце Делчев да се префрла оружјето во Македонија. Беше човек што знаеше да води политика, а имаше звезда. Беше интелигентен, меѓу другото секогаш знаеше добро да зборува, а изгледаше многу симпатичен, па и од женскиот и од машкиот свет беше прифаќен со големо задоволство. Тоа му помагаше да влегува во разни средини и да може да ги придобие симпатиите на соговорниците и со тоа да придонесе за македонската кауза. Неговата инвенција и елан во обезбедувањето финансиски и борбени средства биле незаменливи.
Почнувајќи од 1897 па се до 1901 година, Сарафов формирал 250 друштва, поврзани со Врховниот комитет и со идејата за помош, соработка и учество во македонското движење. Во речиси секој полк било формирано офицерско братство. Сите тие внесувале финансиски средства во касата на Врховниот комитет за потребите на македонското дело, што ги распоредувал Сарафов. Со време бил создаден систем на налози, заеми за делото, со што масата на финансиите пораснала над предвидувањата. Но поради методот на прибирањето, тоа создало и тензии кај одделни средини, вклучително и сред дипломатските представници во Бугарија. Заслугата на Сарафов за зголемувањето на борбената способност на МРО била и во тоа што организирал и финансиски одржувал цела касарна од млади луѓе, претежно македонци, што биле обучувани за четници на внатрешната организација, а нешто по 1900 година формирал и обучувал и така наречени стрелачки одреди, кои што посериозно ги вознемириле како дипломатските, така и владините кругови во Бугарија. Сарафов го помогнал и формирањето на Четничкиот институт на внатрешната организација, на таков начин што испратил во Македонија еден број своји приврзаници, способни војни командири, како војводи на чети во Македонија, што би биле еден вид чети школи, какви што биле четите на бугарите Марко Лерински, на Михил Попето и на Христо Чернопеев, кои станаа борци за слободата на Македонија. Со сите тие придонеси и улоги за македонското ослободително движење, Борис Сарафов објективно се стекнал со голема моќ и со име на една од значајните личности на движењето, посебно во странство, но и во бугарската средина, а особено во офицерските средини. Врз таа основа, лека полека почнале да растат амбициите на Сарафов во однос на улогата во македонското движење. Почнало да се покажува дека него и неговите преврзаници, офицери и војни лица, се помалку ги задоволувала така наречената логистичка улога, како и второстепената позиција во однос на внатрешната револуционерна организација. Се повеќе почнало да се гледа од високо на раководителите на внатрешната организација, нарекувајќи ги со поимот даскалите, во кој била содржана доза на подценување на нивните способности да водат и да раководат револуционерно дело. Почнале да се спротивставуваат поимите офицери и даскали со значење на способни и неспособни за револуционерна работа во македонското дело. Оттаму се изведувал и заклучокот дека даскалите до бескрај ќе ја влечкаат работата со востанието и дека во суштина тие биле еволуционисти, а офицерите биле вистински револуционери. Таа клима што се повеќе се ширела околу Сарафова, дала основа тој и неговите другари да бараат учество во самата револуционерна организација, да бараат сопствен статус во незините органи, односно да бараат право и тие да испраќаат своји чети во Македонија. Сарафов се обидувал да ги убеди Ѓорчета Петров и Гоцета Делчев во оправданоста на тие барања. Реакцијата на двајцата била негативна. Тие почувствувале тенденција кај офицерите и кај Сарафов да го преземат раководењето на организацијата и контролата на територијата. Гоце и Ѓорче сметале дека тоа ќе го компрометира делото и внатре во Македонија и надвор во Европа, бидејќи ќе биде импортиран борбениот фактор од Бугарија, што нужно ќе ги внесе бугарските интереси и политики кон Македонија, и дека со тоа ја упропастуваа до тогашната револуционерна работа со увоз на војни провокации. Затоа Ѓорче Петров и Гоце Делчев дале на знаење дека на тие настојувања ќе се спротивстават со сите средства. На заканата од Сарафовото друштво дека ќе влезат со чети во Македонија, Гоце им укажал дека во тој случај ќе се сретнат со штиковите на организацијата. По тој момент, што се случил некаде во 1901 година, Борис Сарафов ја загубил до тогашната доверба кај Ѓорчета и Гоцета и создал резерви кај другите раководни кадри во револуционерната организација. Веќе наредната година беа преземени нови чекори во смисла на реализацијата на што беше проектирано и во некаде кај јуни месец Борис Сарафов со неговиот комитет постави барање пред Централниот комитет да бидат примени двајца офицери од нивниот состав во Централниот комитет, а пак сите оние другите офицери кои што Врховниот комитет на Борис Сарафов ќе ги испрати во Македонија, да биде прифатени и да раководат со реоните и со окружните организации, односно комитети. На овој начин тој веќе е отворено го постави прашањето за
превземањето, така да речем, на ръководството движењето, на што имаше сега жестоко спротивставување и тоа неговото барање било одбиено. Ѓорче Петров му укажува дека на тој начин ќе се компрометира македонското ослободително движење, бидејќи пред светот ќе испадне дека е тоа увезено политичко движење на бугарското кнежество и дека практично организацијата е инструмент на бугарскиот кнез и на бугарската влада. И на тој начин тоа движење не може да добие никаков легитимитет во светот и на таа основа е комплетно неприфатливо. Но во истата таа 1901 година, до тогашниот успех на Врховниот комитет, на чие чело Сарафов се наоѓал од 1899 до август 1901 година, ги соблазнил бугарските владени кругови и посакале тој комитет да го стават под свое поголемо влијание. Во тоа и успеале на 7-миот вонреден конгрес во август 1901 година, кога Сарафов бил истиснат од председателското место и бил поставен тандемот на бугарите, писателот Михајловски и генералот Цончев, блиски до бугарскиот кнежевски двор. Нешто пред тоа и рускиот дипломатски представник во Софија Јури Бахметјев, чувствувајќи дека настаните во Македонија како резултат на дејноста на Сарафовиот комитет и на неговата соработка со внатрешната организација, одат спротивно на руската политика кон Македонија, побарал од Сарафов да си даде оставка од функцијата и да се откаже од револуционерната активност, посочувајќи му дека клучот за Македонија се наоѓа во Петроград. Не прифаќајќи го ултиматумот на Бахметиев и пркосно укажувајќи му дека не ќе можат тие да поставуваат председател или водач на Македонскиот комитет, рускиот представник му се заканел: "Што ме така и вашата организација овде и онаа таму, внатрешната, ќе отидат во прав и пепел." И навистина, по малку време биднаа провалени и уапсени и Сарафов и членовите на Централниот комитет на внатрешната македонска револуционерна организација во Солун, и тие на Централниот комитет од 1901 и тие на Централниот комитет на ВМРО од 1903. Сарафов, по ослободувањето во август 1901 година, со своите другари преминал во ВМРО како поединец без колективен и посебен статус. Ги прифатиле неговите услуги, бидејќи, како што рекоме, тој навистина поседува огромни организаторски способности во смисла на собирање на финансиски средства и прибирање на оружје, и од тој аспект гледано, значи, станува збор за двостран интерес за возобновување на соработката помеѓу нив, така што некаде кон крајот на 1901 Борис Сарафов на некој начин премолчано е амнестиран, условно да кажеме, од страна на Гоце Делчев и Ѓорче Петров и е прифатен да влезе во дејствија кои што се во прилог на Македонската револуционерна организација и од тогаш тој практично дејствува како дел од Македонската револуционерна организација, иако својата револуционерна кариера ја започнал низ Врховниот македонски комитет. Во тој период, Борис Сарафов го изразил и својот македонски патриотизам преку поддршката на културно-националната дејност на македонските интелектуалци во земјата и во странство. На два пати под разни претексти, Сарафов патувал во Русија. Тоа е времето кога се појавуваат статиите во Петербург на Петар Драганов и на Крсте Мисирков за етнографската и јазичната посебност на македонците и нивните одделни национално-политички интереси. Сарафов го поддржал основањето и дејноста на тајниот македонско-одрински кружок ТМОК во руската престолнина од крајот на 1900 година, чиј член основач, а во 1902 година и председател, беше Крсте Мисирков, додека преку своји сомисленици Марко Мушевиќ, Димитрија Чуповски и други, го иницирал создавањето на посебен македонски клуб во Белград и го поддржал издавањето на неговиот печатен орган, весникот Балкански гласник, 1902 година. Весникот Балкански гласник печатно ја најави македонската национална програма со македонска посебна нација, одделен македонски литературен јазик, со фонетски правопис, со автокефална црква преку обновување на Охридската архиепископија и со посебна културно-национална автономија на Македонија во границите на Турција или во Балканска федерација. Во тоа време, како член на внатрешната револуционерна организација, Сарафов со старата слава тргнал во странство да бара пари за вооружување на револуционерната организација. Парите за Сарафов биле голем мотив.
со нив тој имал намера да ги помогне и реши војните потреби на револуционерното дело, но и да ја зајакне својата улога во истото. Поради тоа Сарафов ветувал и преземал обврски кои ги надминувале неговите права и овластувања во револуционерната организација. Така, при средбата во 1901 година, на министерот за надворешни работи на Австро-Унгарија, фон Милер, веднаш му рекол: "Пари, дајте ни пари за каузата", образложувајќи му дека во Македонија ќе имаат пријателска земја за нивните интереси. Кога било одбиено барањето на Сарафов, тој во Виена се запознал со некој богат англичанец, што се покажал наклонет кон неговите образложенија за делото, за положбата на поробеното население, за праведната борба и слично, и успеал од него да добие поголема сума пари. Покане да го посети во Англија, Сарафов ја запознал неговата керка и со нејзина поддршка добил уште поголема сума пари. Тој патуваше со цел не само да ја придобие европската јавност во прилог на македонското дело, туку и по можност да собере средства, парични средства, за да може организацијата да се вооружува и да действува покомотно. На таков начин тој обезбеди прилично импозантна сума, контактирајќи со разни личности, меѓу другото и со српскиот послешен и претходен крал Караѓорđević, Петар Караѓорđević, кој беше во Австро-Унгарија, од кого дури издействува 300.000 франци за организацијата, ветувајќи му дури и некаква персонална унија меѓу Србија и Македонија. Да ја помогнат Македонија да може да се ослободи, да формира автономија и после тоа, ево, тој со ореолот на водаш на револуционерната организација отвара можност да биде крал и на Македонија. Сарафов пристапил и кон директни средби со представници на српската влада, со Живоин Балугиќ, со Света Симиќ и со премиер-министерот Вујиќ. Барајќи парична и друга помош, Сарафов ги убедувал србите дека со тоа македонците ќе ги поделат симпатиите меѓу бугарите и србите и дека Србија ќе добие излез на море со безцаринска зона во Солун и со царинска унија меѓу двете земји. Србите во сите разговори укажувале дека ја поддржуваат идејата и девизата Македонија на македонците, поради што Сарафов сметал дека со србите може да се соработува. Во секој случај, на Сарафов му биле незначајни парите, што очекувал да ги земе од српска страна. Со тие пари, како и пред тоа, Сарафов ги поддржувал и групите гемиџи, помагајќи ги со финансии и со динамит, а ја помагал и пропагандата на македонското дело во странство, финансирајќи ги весникот Лефорт во Женева 1901-1902 и списанието Le Mouvement Macedonien во Париз 1902-1903. Во тоа време, кога се одржувал 10-тиот вонреден македонски конгрес на ВМОК во Софија на 28 јули 1902 година, Сарафов во интервју со редакторот на белградскиот весник Глас Српства Јово Комачевиќ среде Софија дал изјава, објавена на 4 август 1902 година, која што во целина гласи: "Ние македонците сме само македонци, не сме ни срби ни бугари. Ги симпатизираме и едните и другите. Кој ќе не ослободи, ќе му благодариме, но нека знаат и србите и бугарите дека Македонија е само за македонците." На забелешката на новинарот дека Македонија никогаш не била засебна држава, а тешко дека некогаш и ќе биде, и дека македонска нација не постои, Сарафов му одговорил: "Но постои македонскиот јазик, што не е ни српски, ни бугарски. Нам, на македонците, ни е потребно најпрвин да се ослободиме, а после ќе видиме дали и кому му припаѓаме. Нам ни е сеедно кој да не ослободи. Ние најмногу би сакале заедничка војска да ја окупира Македонија." А на прашањето, па чија заедничка, дали српска или бугарска? Не, јас мислам европска, руска, француска, англиска и германска, а да им биде слободен излезот на Белото море преку Солун и на србите и на бугарите. Ние во Солун ќе поставиме царина за сите држави подеднакво. Србите и бугарите на прво место и во прв ред треба да работат нас македонците да не ослободат и Македонија да добие своја автономија. Македонија е богата земја.
Потоа ќе има големи приходи од царината и ние, и на србите и на бугарите, се што ќе потрошат за нашето ослободување, ќе им го вратиме. Ова единствена ваква изјава од истакнат македонски револуционер веднаш беше објавена и во централниот руски печат. Неа ја пренесе и Петар Драганов во едно издание на Руската академија на науките, 1903, ја користат и Крстен Мисирков, и Наце Димов, и Димитрија Чуповски во пишувањата за Сарафов како идол на македонскиот народ и идеален борец за слободата на Македонија. А особена афирмација постигна со незиното поставување на корицата на секој број на списанието Македонски голос, Македонски глас, каде што сублимирано гласи: Ние македонците не сме срби, не сме бугари, ами просто македонци. Македонскиот народ постои независно од бугарскиот и српскиот. Ние им сочувствуваме и на едните и на другите, и на бугарите и на србите. А кој ќе го помогне нашето ослободување, нему ќе му речеме благодарам, но србите и бугарите нека не забораваат дека Македонија е само за македонците. Со подписот Борис Сарафов. Сарафов слична изјава има дадено и за Софискиот дневник, 1902, пренесена и во Виенскиот Die Zeit, а некои негови постапки во врска со инспирирањето и финансирањето на некои македонски печатени органи надвор од Бугарија се совпаѓаат и со неговите упорни обиди да се пренесе македонската национално-револуционерна активност со представнички центри не само во Софија, туку и во Белград, Атина и Женева, ако не и во други места во Европа, за да се парализира едностранното влијание. Сарафов пред тоа, наоѓајќи се на чело на ВМОК, финансиски и морално помагал пишување и прикажување на дела и пиеси на македонски говорен јазик, прилепски дијалект, со македонска проблематика, какви што биле македонска крвава свадба од Чернодрински, прилепските светци од Страшимиров и Црне војвода од Цепенков. Друго значајно за него и неговото дејствување во организацијата беше исто така во времето по Солунскиот конгрес, кога се донесе одлука за крајање во Стани. Тој малку тактизираше, но ние пред одма што се одржува советување во Софија на представниците на организацијата. Таму беше Ѓорче Петров, беше, се разбира, и Гоце Делчев почетокот, за потоа веднаш тој да замине од Македонија за да направи се што може да се спречи една таква погубно, која би било, сметаше, неподготвено постание да се крене, тоа значи да го изложи народот на уништување. Во еден таков амбиент Борис Сарафов застанува повторно е веќе на страната на револуционерната организација и тој е дел од она линија, од она струја кој што зборува за востание во Македонија и се залага за востание. Меѓутоа, ако ги следиме неговите спомени, ќе видиме дека тој е контрадикторен честопати во своите изјави. Така, например, тој учествува на онаа советување во Софија од крајот на декември 1902 и почетокот на јануари, кога задграничното представништво, овој пат предводено од Христо Матов и Христо Татарчев, организира едно проширено советување на кое што отворено се зборува по прашањето за востание во Македонија. Меѓутоа, додека тие таму дискутираат по тоа прашање, Централниот комитет во Солун, на чело со Иван Гарванов, веќе донел одлука за востание. Меѓутоа, се разбира Гарванов, тоа не може, се разбира истера работата и затоа веднаш отиде во Софија за да го подготви теренот, понатаму за да се стави пред свршен чин и односно донесуваната одлука. Тогај Сарафов, овој Борис Сарафов, како што беше амбициозен како офицер, потекло македонец, дека сега тоа е шанса да влезе во Македонија и да се наметне како тој воен водач на востанието. Во 1903 година, по јануарското решение на Централниот комитет на МРО за кревање востание во Македонија, Борис Сарафов уште на 26 јануари со голема и добро вооружена чета, составени од војни лица, негови приврзаници, тргнал за Македонија. Четата на Сарафов најпрвин се упатила во Костурско, каде се сретнала со костурските чети предводени од Васил Чакаларов, Пандо Кљашев, Иван Попов и Лазар Поптрајков. На 28 март, кај селото Смрдеш, Сарафовата чета го имала првото борбено крштевање со Аскерот, од чиј обрач успеале да се извлечат заедно со костурските чети.
По тој настан четите го минале Преспанско и Ресенско и во Демирхисарско се сретнале со четите и раководителите на Битолскиот револуционерен округ и со членот на Централниот комитет на Македонската револуционерна организација Дамјан Груев. Во Смилево од 19 до 24 април 1903 година се одржал конгрес на Битолскиот револуционерен округ, познат како Смилевски конгрес, кој што го поставил прашањето за кревањето во стание. Биле разгледани прашањата за бројот на оружјето и количината на муницијата, обученоста на силите на организацијата, бројот на вооружените селани, состојбата со намирници со санитетски материјали и други потреби, уреденоста на просторот, пополнетоста со војводски и друг раководен кадар и така натаму. На конгресот се јавила прилична опозиција за кревањето општо во стание, поради недоволната вооруженост и подготвеност на реоните во Битолскиот револуционерен округ. Во таа расправа Сарафов решително бил за востание. Се пишува дека тој ја внушил идејата дека е можна помош од Бугарија и замешување на големите сили, ако востаниците издржат подолго во борбите. Смилевскиот конгрес, на кој председавал Дамјан Груев, решил да се крене во стание што би било општо за Битолскиот округ. Бил избран главен штаб на востанието, во кој како рамноправни влегле Дамјан Груев, Борис Сарафов и Анастас Лозанчев. Била формирана и штабна чета, начело со протопе јункерот Димитар Дечев, со која се движеле и членовите на главниот штаб. Било решено датумот на востанието дополнително да биде утврден и соопштен. До востанието Сарафов со четата ги обиколил речиси сите реони, а наместо организирал и вежби за напад и одбрана, обучувајќи ги саланите и четниците за борба. Секаде каде што врвел, држал говори и ги бодрел селаните и четниците, носејќи го ореолот на својата популарност и одважност. Речиси во секоја прилика се однесувал како од него се да зависи. Така на 2 мај 1903 година, на членот на Битолскиот револуционерен комитет Тома Николов, кој тргнал за Софија да ги однесе протоколите од Смилевскиот конгрес, Сарафов му порачал: "Пренеси им таму поздрави, посебно на Радославов, екс-министер во бугарската влада, и кажи му дека ја држам организацијата в раце и се чувствувам како кнез." Тој и таков Сарафов, на кого не му недостасувала организаторски и предводничка способност, полн со себе, речиси бил скаран со умереноста, со тактот и скромноста. Поради тоа едни биле пленети и омаени од него, а други непријатно изненадени од неговата претерана поза на актерство и екзибиционизам во услови на крајни жртвувања и неизвестна иднина. Пред востанието и во самото Илинеско востание, Борис Сарафов го поминува теренот на востаничките дејства, има сукоби со својата чета, но не во клучот на огнот, така да се каже, на самото востание. Се надева дека, како и што Даме Груев вели, дека даде он до знаење дека може Бугарија ќе се клучи со војна против Турција за да помогне на македонското прашање. Меѓутоа, овде има нешто и прикриено, нешто подзаскриено, што тешко може да се долови од официјалната документација и од, ако еднострано се чита мемуарската литература, а тоа е фактот што од подоснежните извори произлегува дека во тоа време Борис Сарафов е еден од неколкуте луѓе во организацијата кои што потајно преговарале и договарале со бугарските официјални власти дека тие ќе дадат подршка на евентуалното востание во Македонија и во таа смисла тој потајно помеѓу поединци агитирал дека доколку Македонија издржи барем 2 седмици во востание, дека Бугарија ќе се вмеша во поддршка, нели во смисла на поддршка на востанието во Македонија преку објавување на војна против Османската империја. Се разбира, такви ветувања индиректно доаѓале од бугарските власти кон задграничните представници Матов и Татарчев, но такви ветувања имало директно и кон Борис Сарафов. Се надева едно известно време на тоа и самиот Борис Сарафов, меѓутоа некаде при крајот на август му станува јасно дека Бугарија со прст нема да мрдне, она е всушност и приморана да не интервенира од страна на Русија, со оглед на руската политика, меѓутоа и од страна на концентрирана турска армија на границата на Бугарија.
и многу брзо почнува да му сугерира на Даме Груев да ги прекини, да објави прекин на војните действија, кој што прекин на војните действија е објавен на 19 септември 1903 година. Осведочен во огромната жестокост на турските сили кон селаните, старците, жените и децата, сведок на систематското пожарување на селата и плячкање на имотот и стоката, и осведочен во тотално пасивниот и негативен однос на Бугарија и на балканските и европските влади кон востанието и страдањата на македонското население, за Сарафов завршила мисијата во Македонија. И на 5 октомври 1903 година, додека во Македонија востаниците и селаните се уште не се прибрале по своите села, тој со својата чета веќе бил во Бугарија. При тоа на своја рака, без знаење и без дозвола, го зел штабното знаме на востанието и со него развиорено влегол во Софија, пречекан од населението како херој на Илинденското востание. За него како за главен водач и херој на востанието било пишувано во сите бугарски и странски весници. Се разбира тие величење на Сарафов прилично ја надминувале неговата заслуга во востанието. Од кога Дамјан Груев и Атанас Лозанчев утврдиле дека знамето го однел Борис Сарафов, му праќаат писмо и му окажуваат дека барат од него да го предадат на представниците на револуционерната организација во Софија, на Христо Татарчев и Христо Матов, кои што со првата прилика ќе го вратат востаничкото знаме во Македонија, дефинирајќи дека не му е место на знамето во Софија. Местото на знамето на Илинденското востание е во Македонија, но тоа знаме остана за секогаш во Бугарија и благодарение на таа постапка на Сарафов, тој и ден денес се наоѓа тамо каде што навистина не му е местото, бидејќи Илинденското востание е во Македонија. И тоа во длабочината на Македонија, во Битолскиот револуционерен округ, кој што не граничи на ниеден начин со Бугарија и каде што цело востание беше по сите извори, изворно македонско на Македонската револуционерна организација и на селаните и граѓаните од Битолскиот револуционерен округ. Брзо по востанието, Сарафов одново тргнал низ Европа и Балканот. Тој земал пари од секаде од каде што можел да земе, често и без да биде доволно внимателен во какви односи влегува. А тоа беше време кога уште димеа запалените села во Илинденското востание. Во тие услови, Сарафов одново стапил во преговори со српските власти, настојувајќи да извлече што повеќе средства. Веднаш по пристигнувањето во Белград, тој се сретнал со видни српски државници, а во угледниот белградски весник Штампа, под наслов «Што мисли Борис Сарафов», на 30 ноември 1903 година беше објавена неговата опширна изјава. Во Србија и Бугарија, меѓу другото рекол тој, уште не ја сваќаат огромната важност на македонската автономија и затоа се борат за бугари и срби во Македонија. Ние македонците не сме ни бугари ни срби. Ние сме само македонци и ние сакаме слобода за нас, за Македонија. Затоа и нашата програма е Балканска конфедерација. Ки успееме ли и во Србија да организираме македонски комитет како во Бугарија, на македонскиот роб поскоро ќе му се насмее златната слобода. На тие изјави на Сарафов, српскиот печат, како на пример Србобран, му порачал: Сарафовото создавање македонци е заблуда, ако не е политички изговор. Во никој случај српската младина не може да го помага никако младина српска, никако југословенска, никако социјалистичка. Слични беа реакциите и во Софија, а серската група на Сандански тогаш го осуди Сарафова на смрт, токму поради тоа негово одење во Белград. Од српските расположиви документи може да се види дека Сарафов навистина влечел прилични суми српски државни пари, кои српската страна сметала дека ќе доведат до расцеп меѓу македонските револуционери. Сите суми ги распределувал Сарафов. Тој одлучувал и набавувал пушки, муниција, динамит и други средства за организацијата и за гемиџиите. Тој финансирал весници, тој им давал пари на војводи, на четите и на четниците, што доаѓале во Бугарија на заклон или на одмор. Тој им давал плата на терористите на организацијата, ја издржувал така наречената касарна, како што ќе посочи Ѓорче Петров, и така натаму.
Во таа смисла Сарафов по свое наоѓање на четниците и терористите дојдени во Софија им давал различни плати, со што започнала еден вид поделба меѓу нив. Наместо како порано, укажува Ѓорче Петров, да се надпреваруваат кој подолго ќе издржи да гладува или да биде скромен во своите потреби, сознателно штедејќи организацијата недоволните средства да ги намени за борбените потреби, сега со Сарафовите методи, четниците и работниците на организацијата почнале меѓу себе да се споредуваат кој колкава плата добива. На тој начин биле расклатени моралот, пожртвуваноста и дисциплината, создавајќи разлики во авторитетот на раководните лица на организацијата. Врз таа основа, покрај врз харизмата и врз решителноста, дури до степен на авантура, кој несомнено ги поседувал Сарафов, тој успеал да создаде своја струја во македонското ослободително движење. Таа струја што ја создал Сарафов била наречена според него сарафистичка, која се раководела од негови наредби. Од сите суми што ги зел Сарафов и од сите распределби што ги вршел, најпроблематични станале оние што ги добил од српска страна. Самиот Сарафов никогаш не признал пред организацијата или во одредени нејзини кругови дека во 1902 година зел пари од Петар Караѓорѓевиќ, кој пак од 1903 година натаму станал крал на Србија. Ниту признал, ниту посведочил оти во замена за парите што ги зел од српската влада, дал обврска за услуги. За првото Сарафов комплетно премолчил, а за второто секогаш укажувал дека, иако земал пари, сепак не презал какви било обврски, повторувајќи дека српските официози секогаш му потенцирале од тие поддржувале идејата Македонија на македонците, зашто се борела и Македонската револуционерна организација. Меѓутоа, фактите за неговите односи со српската влада во текот на 1904 година укажале на поинакви релации меѓу Сарафов и српската страна. Фактите, особено оние од 1905 година, покажуваат дека Сарафов презел обврска да отвори канал за влез на српски чети во Македонија, создавајќи соодветни бази за нивен престој. Во таа смисла тој подготвил голема чета од србомански четници од Македонија под превезот на чета на ВМРО да влезе во Македонија. Во таа смисла во 1905 година од задграничното представништво на ВМРО побарал канал за да влезе од него подготвената чета во Македонија, начело со неговиот стар другар Боби Стојчев. Имајќи резерви кон мотивите на Сарафов, задграничното представништво на МРО не му го издала бараното одобрение. И покрај тоа Сарафовата чета тргнала преку границата за внатрешноста во Македонија. Увидувајќи ја самоволната постапка на Сарафов, Кирил Прличев испратил известување до војводите во Кривопаланечко, Кумановско и Велешко да не ја пропушта четата предводена од Боби Стојчев. Меѓутоа, се испоставило дека по почетните противења, повиканите војводи попуштиле и четата на Боби Стојчев стигнала во Скопско и Велешко, каде што создале своји бази. Станало очигледно дека парите го отвориле каналот на организацијата. Се разбира, за тоа повлијаел и авторитетот на Сарафов, стекнат со посредство и на темпераментот и на харизматичноста на неговата личност, но пред се со сумите што ги користел за потплаќање на делови и на дејци од револуционерната организација. Сарафов и во други случаи, како на пример со четата на Григор Соколов Љамев, создал канали и бази за српското четничко навлегување во Македонија, но и за наметнување на свое влијание и своја структура во Македонската револуционерна организација. Каналите и базите создадени од просрпската четничка група со потекло од Македонската организација, по нивното затврднување на организационата територија, биле искористени за влез на чисто српски чети, составени од српски офицери и војни и полициски лица, кои се јавиле во Македонија како пандан на бугарските врховистички чети, на тандемот Михајловски-Цончев. На таков начин и од тоа време, српската пропаганда почнала да постигнува успеси во Македонија, што дотогаш не биле забележани. По направените услуги на српската пропаганда, Сарафов ги умножил и четите што му служиле за неговото наметнување во Македонската револуционерна организација. Света Симич или Груич го известува министерот за надворешни работи дека со парите што ги дала српската држава на Борис Сарафов, конечно се е постигнат расцеп во македонската организација и никогаш понатаму нема да има единство во македонската организација. И тоа сосема така се случува. Имено
обврските што ги прифаќа Борис Сарафов е да отвори канал за српски чети на македонска територија, нешто што не беше возможно до тогаш, каде што беше строго контролиран тој канал. Точно е тоа дека тој му дозволи на Глигор Соколов, Лямев, од Прилепско, да влезе со чета во Македонија. Но не како српска чета, тој беше првин војвода на револуционерната организација. Меѓутоа, србите успеа после да го придобијат и тој стана на вистина србомански деец. Но Сарафов си ја однесе таа етикета дека го продал македонското дело. Исто така, неспорен е фактот дека додека на една страна земал финансиски средства од српската влада, во истиот период тој добивал финансиска помош и од бугарската влада. Што ќе рече, ако поинаку гледаме, очигледно значи бил способен и вешт да манипулира и со едните и со другите, но сето тоа се чини повеќе насочено кон задоволување на неговата лична амбиција и за наметнување како единствен лидер во македонското револуционерно движење, отколку онаа што носи вистинска помош за македонското револуционерно движење. Од 1905 година па наваму, Сарафов се ангажирал да ја зацврсти својата положба, како на теренот, така и во редовите на раководството на револуционерната организација. Во февруари 1905 година, тој се обратил со отворено писмо до сите другари револуционери, со кое ги повикува да ја прифатат идејата за децентрализација и иницијативност на личностите способни да водат, да се групираат околу нив и да го возобнуват движењето, кое што замрело и се деградирало под раководството на старите кадри, чиј што сомнителен авторитет бил прикриван под превезот на мистифицираниот централизам. По обраќањето, Сарафов испратил циркуларно писмо до сите револуционерни окрузи, во кое ги изложил своите погледи за внатрешното устројство на организацијата и за незината внатрешна и надворешна политика. Главните ставови биле: легитимирање на својата струја во согласност со принципот за децентрализација и демократија, опфатен во образецот 1 на Прилепскиот конгрес, признание и благодарност кон Бугарија за помошта од незина страна со препорака и за идна блиска соработка, без да се прифаќаат ангажмани пред бугарската влада. Борејки се за што поголема поддршка во организацијата, пред се со посредство на својата четничка структура, Сарафов стигнал да биде и критикуван и предпочитуван како отцепник, но и како водач. Со тоа тој станал една од главните теми на окружните конгреси и на Општиот Рилски конгрес во периодот од мај 1904 година па до крајот на 1905 година. Во тие околности Сарафов на окружните конгреси, пред Општиот Рилски конгрес на револуционерната организација, бил обвинет за услуги кон српската влада и за расцепништва во организацијата, со внесување корупција во незините редови. Сарафов се бранил со аргументите дека српската страна одстапила од својата декларирана позиција за Македонија на македонците и дека од тогаш, од кога почнале да влегуваат српски чети, тој им отворил војна, борејки се против нив. При тоа никогаш не ги образложил дејанијата на големата чета предводена од Боби Стојчев, како и од четата на Григор Соколов во Македонија. Обвинувањата за корупција ги отфрлил, знаејќи дека повеќе суми пари биле трошени безотчетно, или како што тој знаел самиот да рече, таа рака трошела, но таа рака и земала. Тоа е еден многу буен и темпераментен период воопшто во македонското револуционерно движење, време кога поради поразот во востанието, организацијата западнала во длабока криза, се отвориле прашањата за нејзиното идно преустројство и како таа ќе функционира во иднина, дали ќе го задржи стариот централистички принцип на управување или пак ќе се реформира. Поголемиот дел од дејците биле за демократизација и децентрализација во македонското револуционерно движење. Интересно е како Борис Сарафов лавира во целиот овој период. Тој прави се возможни коалиции на сите страни, но во меѓувреме и самиот придонесува за продлабочување на расколот, затоа додека од една страна настојувал да се прикаже како лојален член на организацијата, на друга страна формирал еден привремен комитет во Софија, околу кој што гравитирале Васил Чекаларов, Пандо Кљачев и други истакнати дејци од организацијата и преку нив настојува да обезбеди поддршка за себе
за престојните конгреси на организацијата, за да може тој повторно да се легитимира како една истакната и значајна фигура во македонското револуционерно движење. Една фракција беше на Борис Сарафов, друга загранични представници Матов и Татарчев, понатаму српскиот револуционер, тоа беше монолитно нивното раководство, која што беше единствено во заштита на одбрана на самостојност независноста на организацијата. Тука е Струмичкиот револуционерен округ, значи една состојба во организација која што наметнуваше што поскоро да се реши тоа прашање, односно да се одржи еден таков општ конгрес на кој што ќе се избере органи кои ќе биде легитимни, кои ќе може да ги решава проблемите во организацијата. И се разбира, тој општ конгрес беше закажан, се одржа поправо во октомври 1905 година во Рилскиот манастир, каде што дојдоа, така че се противставени фракции таму за да се решава прашањето. На Рилскиот конгрес во критиката кон Сарафов особено предначела Јане Сандански од Серскиот округ и Борис Мончев од Солунскиот. Тие го критикувале не само за расцепништвото во револуционерната организација, туку и за свртување кон блиски врски со бугарската влада, посебно со премиер-министерот Рачо Петров и со министерот Никола Генадиев. Приговорот на таа тема бил поврзан со создавањето на така наречениот привремен комитет во март 1904 година од страна на Сарафов, со што при самораспуштениот Централен комитет се обидел да го истисне задграничното представништво на МРО, негирајќи ги легалните членови Христо Татарчев и Христо Матов. Суштината на таа акција и на тој обид била покрај во преземањето на командата во организацијата и во располагањето на Сарафовиот привремен комитет со големите суми пари кои бугарската влада преку безотчетните фондови со кои раководел Генадиев ги дала на располагање на задграничното представништво на МРО во Софија. Оценувајќи дека идејата за создавање привремен комитет на чело со Сарафов е заедничка идеја меѓу него и бугарската влада, критичарите заклучиле дека Сарафов ја стекнал довербата на таа влада со негово приближување кон незината политика и незините интереси да завладее со македонската револуционерна организација. Поради сето тоа на Рилскиот конгрес Сарафов се нашол пред три прашања: неговата одговорност во врска со српскиот продор во Македонија, неговата отцепничка улога поврзана со личната амбиција во организацијата и неговото поврзување со бугарската владина политика. Меѓутоа, на тој конгрес расправата добила и други линии на спротивставување на делегатите, кои што биле покренати уште на окружните конгреси. Тие прашања биле сврзани со односот кон бугарската влада, со Бугарија како база на револуционерната организација, со односот кон Врховниот комитет, со финансирањето на организацијата, со низиното внатрешно уредување, со односите и позициите на револуционерните окрузи и Централниот комитет, со прашањето на внатрешната политика во организацијата, особено по прашањето за прогласување восстание и така натаму. Осведочени дека револуционерната организација се наоѓа пред поопшт расцеп, ако се бараат разликите и вината на одделни групи и поединци по многу од поставените прашања, по сугестија на Ѓорче Петров и со прифаќање од Јане Сандански, било формирано мнозинство на Конгресот кое решило да се даде амнестија за сите претходни престапи и грешки на сите членови и групи, на Сарафов да му се даде условна опомена и казна, дека ако ги повтори делата, ќе одговара и за претходните, и да се пристапи кон донесување устав, правилници и решенија за тоа како треба да биде уредена револуционерната организација, кои ќе бидат незините цели, врз кои принципи ќе се решаваат поставените прашања и слично. Со таа пренасока, Рилскиот општ конгрес стана најпродуктивниот законодавен форум во рамките на внатрешната македонско-одринска револуционерна организација, чиј нормативен опфат ги дефинира речиси сите поставени прашања. Меѓутоа, брзо по тој конгрес се покажало и постигнатите согласности биле само формални. Различните становишта, стекнатите позиции, различните искуства и улоги во револуционерната практика, различните релации со бугарската влада и различниот однос кон македонското население и кон иднината на Македонија се покажале посилни детерминанти од прагматската волја и нормативниот пристап кон длабоките разлики и суштинските прашања. Поради тоа, на пример, воопшто не профункционирале избраните институции на револуционерната организација.
ниту Централниот комитет на чело со Дамјан Груев нешто постигнал, ниту задграничното представништво тројца меѓусебно непризнателни членови нешто направило, ниту пак општите ревизори на четите, Сарафов, Гарванов и Пушкаров, мрднале со прст. Се покажа дека Рилскиот конгрес не успеа да создаде вистинско единство одново, да ја обнови врз другарска, солидарна основа работата на револуционерната организација. Разликите останале крупни понатаму. Личноста која што можеше сепак да ги држи обединети спротивставените крила, така наречените левичари, така наречените десничари, тоа беше Дамјан Груев, е убиен при крајот на 906 година, од 906 година, и на тој начин во организацијата не постои ниту еден авторитет што може да ја одржи организацијата заедно. Само година-две подоцна, Македонската револуционерна организација безповратно се расцепила на два спротивставени блока. Борис Сарафов во таа поделба и конфронтација се најде во групата што сметаше дека е сосема природно и корисно за македонското револуционерно дело да соработува со бугарската влада, да прима пари и средства од неа, без да прима обврски што би биле на линија со владината политика или на линија на внатрешните партиски и политички интереси на Бугарија. Таа позиција, Сарафова и групацијата кон која тој се определил, ги довело до потенцирање на бугарската национална политика во револуционерната организација, која ја разбирале во рамките на милетските и конфесионалните поими и во рамките на пропагандите во Македонија. Врз таа основа, особено во 1906 и 1907 година, се совпаднал најголемиот четнички притисок врз македонското население за оптирање од една кон друга црква, а со тоа од еден кон друг милет, со значење од една кон друга нација. Огромен бил бројот на селата што во 1906 година од патриаршиски станале екзархиски. По таа линија и автономијата на Македонија, како јасна и прецизна дефиниција и како цел на ВМРО, почнала да бидува разбирана и пропагирана како фаза кон обединување со Бугарија. Борис Сарафов на Конгресот на мнозинската група, одржан во Жабокрт во 1907 година, во историографијата наречена Десница, за разлика од представниците на Серскиот, Струмичкиот и Солунскиот округ, што биле наречени Левица и кои не учествувале на тој конгрес, бил избран за член на задграничното представништво на организацијата, која што продолжила да се нарекува ВМРО, како што била преименувана на Рилскиот конгрес. Покрај Сарафов, во задграничното представништво во Софија били избрани Христо Матов и Иван Гарванов. Тројцата работеле сложно и агилно, во согласност со политиката и прагматиката на таа група револуционери, со тоа што на теренот на организационата територија во Македонија, четите на едните и на другите почнале да се прогонуваат и да доаѓаат во судир. При тоа состојбата била дополнително усложнета со зголемената акција на српските и на грчките чети, кои сите заедно вршеле притисок врз селата и населението од другата припадност, присилувајќи го да премине од една во друга групација. Османлиските власти при тоа воделе политика по принципот подели па владеј и колку повеќе противречности и борби меѓу различните чети, толку подобро за власта. Борис Сарафов е свесен на таа работа, тој се приклонува кон помасовното крило, заедно со Христо Матов, со Тодор Александров и со 4 револуционерни окрузи. Се обидуваат наредната година да после Рилскиот конгрес да формираат нов конгрес, за да ги разгледаат решенијата на претходниот, да донесат поприкладни нормативи кои што се реални на ситуацијата за да може да функционира. Но расколот не е надминат, Серчани се издвојуваат, Струмичани се издвојуваат и се беше практично парализирана организацијата во тој временски период и се создадува една моќна фракција кај што Сарафов се обедини со Матов и Татарчев и направи една моќна натрешна фракција која што настојуваше, имаше две цели. Или да го превземе раководење со организацијата, или пак да доведе до
поделба на организацијата со изолирање на некои окрузи кои беа за самостојност организација. Тие ќе ги здружат своите сили и повторно ќе се обидат да остварат свое влијание за превземање на контролата во македонското револуционерно движење и во суспендирање на веќе претходно донесениот устав на Рилскиот конгрес во смисла на носење на нов устав, на нов правилник согласно нивните погледи за македонското револуционерно движење. Сетата анархија, што не можела да биде контролирана, создавала основа за меѓусебно демнење меѓу довчерашните припадници на македонската револуционерна организација, кои практично изгубиле контролата над македонските интереси и процеси. Во таа смисла Борис Сарафов крајно ќе се обиде и заедно со Иван Гарванов да се спротистави на револуционерите од Серскиот револуционерен округ, кои што се предводени од Јане Сандански, и дури ќе се обиде да организира своји луѓе преку своји приврзаници да изврши ликвидација врз Јане Сандански. Меѓутоа, Сандански преку своите следбеници ќе го разоткрие заговорот кој што е организиран од страна на Борис Сарафов и Иван Гарванов против него и ќе испрати своји луѓе во Софија за да го возвратат ударот токму од таму од каде што бил инспириран заговорот против него. Донесе судска пресуда, односно одлука, дека Сарафов и Гарванов како најголеми виновници и пакосници на македонското ослободително дело дека треба да биде ликвидирани. Во таа смисла е искористен Тодор Паница, човек кој што е бугарин по потекло, но оддаден приврзаник на Јане Сандански. Христо Матов не е убиен, бидејќи случајно не бил спречен да биде на состанокот кога се убиени овие 20 во куќата на Борис Сарафов, мислам, кога на излегувањето кога се договориле, вештиот способен за таков чин, мирен во на чкрапесот и на револверот Тодор Паница ги повалува 20 представници високи должностни лица во револуционерната организација Бориса Сарафов и Ивана Гарванов со прострелни рани слепочницата или главата, што значи дека станува збор за терорист кој што нема не се вознемирува при такви чинови. Во првото отворено писмо од декември 1907 година, подпишано од Јане Сандански, Чудомир Кантарџиев, Александар Бујнов и Ѓорги Скрижевски, се укажува дека убиените биле осудени на таа казна поради откриен заговор за убиство на серчаните и за завладување со Серскиот револуционерен округ од страна на Сарафов Гарванов. При тоа во образложението се укажува дека тој мотив кај убиените произлегувал од длабоката разлика во политиката на двете групи, на убиените од шовинистичката бугарска политика, што била спротивна на интересите на македонското население, на извршителите од интересите на целокупното население на Македонија и од нивната независност од бугарската држава. Од образложението, а при недокументираниот заговор, може да се заклучи дека убиствата започнале врз идеолошка и политичка основа. Времето и историските реалности во таков случај остануваат единствен критериум што може да ги оправда или да не ги оправда тие методи во македонското револуционерно движење. Можда интересно е да одбележиме дека бугарските власти превзеле најстроги мерки против организаторите и извршителите на убиството врз Борис Сарафов и Иван Гарванов, со што всушност на индиректен начин ја покажале својата меценска улога врз нив и влијанието кој што ги имале врз овие две личности кои што несомнено оставиле белег во македонското револуционерно движење. Десницата се совзема и по препораките на Христо Матов, кој што е еден истакнат идеолог, смирен со големи живци, спречени се десничарите да одат во исто такви одмазнички акти. Тие на Конгрес го осудуваат чинот на Серчани, ги исклучуваат од организацијата, ги изопштуваат, што значи ги стават вон законите на организацијата и може било кој
учесник на организацијата на било кое време, на било кое место да изврши смртна пресуда кон Серчани. На таков начин организацијата се расцепува комплетно, завршува животот на една од најбујните личности во револуционерното движење на Македонија. Местото и улогата на Борис Сарафов во македонската револуционерна борба се уште до крај не е расветлено и навистина тешко може до крај да се даде вистинска оценка за неговото значење со оглед на карактерот на личноста, бидејќи навистина тоа е личност со изворедни организаторски способности, но личност која што многу често пати од собственото его и од популизмот во кој што потполно се удавил. Човекот што имаше таква харизма и такви способности организациони и интелектуални, што го привлече вниманието не само на македонската јавност и на емиграцијата, туку и на цела Европа. Тоа беше една од најпознатите личности што беа присутни во печатот во Европа целото време на Илинденскиот период, се до неговата смрт. Во секој случај, во примерот на Борис Сарафов, како истакната фигура во македонското ослободително движење од Илинденскиот период, на едно место се собрани и популарноста и славата, и во странство и во Македонија, и на Балканот, и негативниот однос кон неговата улога во македонското ослободително движење. Многу истакнати раководители на македонската револуционерна организација, Бориса Сарафов го сметале за отцепник и предавник на македонското дело, за корумпиран и честолюбив авантурист, на кого личната слава и парите му биле над идеалите на организацијата и интересите на македонското население. Меѓутоа, исто така, многу војводи и четници, како и голем број од населението во Македонија и од емиграцијата во Бугарија, него го сметале како предодреден за водач на движењето. Сарафов со својата харизма ги пленел емоциите и умовите секаде каде што проповедал и се појавувал. Неговиот буен темперамент, позитивната енергија во контактите, умот и способностите да организира и да презема дела, без оглед на ризикот, никого не го оставале рамнодушен. Сарафов бил човек со звезда, како што имале обичај да речат луѓето во Македонија. Тие и такви карактеристики на личноста на Сарафов му донеле многу приврзаници, но и многу противници. И едните и другите наоѓале аргументи за својот однос кон него и се чини дека и едните и другите имале дел од вистината за личноста и за улогата на Борис Сарафов. Во секој случај, неговата популарност и во Македонија и во Бугарија, и на Балканот и во странство била несомнена, без оглед на аголот од кој што бил доживуван и ценет. Затоа нема претерување во ставот искажан за него дека уште за животот Борис Сарафов веќе станал легенда. Противречно доживувана и ценета, но сепак легенда.